Најавената катна гаража кај зграда Промаја во Штип е монтажно-демонтажен објект, истакнаа денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Како што велат оттаму, со ова се доведува во прашање безбедноста на граѓаните. Пред медиумите и јавноста, објектот кој се гради на локација кај зграда Промаја, Јорданов ја претстави како катна гаража во изградба, додека сите документи и програми со кои е предвиден и кои ги изгласа мнозинството на ДПМНЕ, како и јавната набавка која е спроведена, говори за монтажно-демонтажен објект. Бараме Јорданов да ја стави на увид целокупната документација за овој проект, бидејќи од една страна говори за ДУП, каде било предвидено гаража и маркица за градба, а од друга страна прави здание само врз основа на елаборат. Со ова се доведува во прашање статиката на самата улица и околните објекти, а со тоа и самите граѓани. Ги повикуваме надлежните институции, надлежните инспекторати и обвинителството да преиспитаат дали се почитуваат стандардите и законите при изградба на овој објект или Јорданов врши злоупотреба на своите овластувања. Изградбата на катната гаража кај зграда Промаја треба да биде на три нивоа со нови 50 паркинг места, со што ќе се подобри паркинг услугата во центарот на градот.